Институциите задоцнија со реакцијата. Епидемијата на гастроентеритис во Гостивар не избувнува преку ноќ. Таа се развиваше со денови пред очите на надлежните институции, кои наместо на времена реакција дозволија ситуацијата да ескалира до размери на сериозна здравствена криза. Според досегашните информации, институциите уште во раната фаза имале сознанија и сериозни сомнежи дека водата не е безбедна, како и дека бројот на заболени невообичаено расте. Дополнително, надзорот утврдил дека во главниот цевковод била поставена дивоградена пумпа без никакво одобрение, преку која директно се вбризгувала вода од реката Вардар во водоводниот систем во Гостивар. И покрај овие алармантни сознанија, епидемијата беше прогласена дури кога амбулантните и болниците беа преполни, а бројот на заболени достигна речиси 2000.